Форматот на македонскиот устав дозволува внесување на малцинства и внесувањето на бугарите е ситница, ни порача премиерот на Албанија Еди Рама по завршувањето на меѓувладината седница. Прашан дали Албанија би можела да се одвои од Македонија на патот кон евроинтеграциите, доколку не ги спроведеме уставните измени, не одговори конкретно, но смета дека ќе биде фатално доколку има враќање назад. Вашиот устав има голем број на малцинства кои што се внесени, а тоа значи дека е тој еден модел веќе познат, тоа е не некоја измислица во однос на уставите во на нашата планета и тоа треба да се надополни. Тоа е многу едноставно. Македонија и Албанија заедно ги започнаа и заедно ќе ги завршат преговорите со Европската Унија. Ова е заклучокот од меѓувладината седница на двете земји, на која се разговараше за унапредувањето на односите, зголемувањето на соработката, градење инфраструктура за природен газ и обновливи енергии и соочувањето со предизвиците од глобалната економско-енергетска криза. Повеќе од јасно е дека заедно секогаш можеме повеќе, затоа за неколку кратки години, преку искрена политичка волја за напредок, ние постигнавме и многу повеќе од тоа што можеше тогаш да се замисли. Билатералните односи помеѓу Македонија и Албанија никогаш не биле подобри од тоа што се денес. Слободно можеме да кажеме дека сме пример како два соседа, може и треба да соработуваат. Министрите на Македонија и Албанија подпишаа и меморандуми за соработка, а првите луѓе на владите посочија на заедничката политичка волја за уште поголем развој на соработката.